петочното издание на регионалните вести ќе гледате. Консултативен состанок во Тетово за идентификување на потребата од отворање одредени профили и паралелки во средните училишта. Здравствениот дом Тетово е подготвен за спроведување на вакцинацијата. Виктор и Владимир Петкови ги прават последните подготовки за учество на светското првенство во скијање. Во Тетово денес се одржа консултативен состанок како дел од процесот «Учи паметно, работи стручно», чија основна цел е да се идентификува потребата од отворање одредени профили и паралелки во средните стручни училишта во градовите низ државата од идната година. Под слоганот «Учи паметно, работи стручно», Министерството за образование и наука започна процес на консултации со компаниите, стопанските комори и локалните самоуправи за потребата од отворање на нови профили и паралелки во средните стручни училишта низ државата од идната учебна година. На состанокот во Тетово денес присуствуваше и председателот на владата Зоран Заев. Целта е да подготвиме колку што може повеќе млади кадри согласно потребите на пазарот на трудот. Се работи за висока профилација на млади кадри, кои што заедно во соработка со компаниите ќе можеме во текот на целото средно образование практично да ги остручиме, обучиме и да бидат подготвени за пазарот на трудот. Ни се пријавија веќе повеќе од 450 компании во државата кои што се подготвени да соработуваат со општините, но и со средните стручни школи низ државата, се со конечна цел да дадеме внимание и привлечност од страна на децата за нивно запишување во средното стручно образование, каде што, како напредуваат во годините прва, втора, трета и четврта година, ќе можат се повеќе и повеќе да имат практични часови во делот на нивната стручна подготовка, која што би требало прво лесно да им обезбеди работно место, да бидат сериозно квалификувани и за дома, и за светот, што се вика, но и да бидеме компетативни пред сите други деца или млади генерации со земјите со кои што се надпреваруваме. Апсолутно, денеска е една голема можност во присуство и на господинот премиер на владата, со заменикот министер за образование, присуството на почитуваната екселенција амбасадор на Швајцарија, исто така и председателот на Стопанската комора на Северозападна Македонија, да дискутираме токму за тие можности и таа ориентација што е многу важна. А тоа е можноста што повеќе да го зголемиме квалитетот во нашето стручно средно образование, имајќи го предвид фактот дека е важно тоа образование да биде квалитетно, но исто така да тие деца кои го завршуваат ова образование што побрзо и повеќе да најдат вработување и да бидат дел од работата. Овој процес Министерството за образование и наука го реализира во соработка и со поддршка од амбасадата на Швајцарија. Здравствениот дом Тетово е подготвен за спроведување на вакцинацијата на населението. На располагање ќе бидат два пункта, а вакцинацијата ќе ја реализираат искусни лекари и сестри во таа област. Се чека официјалното пристигнување на првите вакцини во земјава, за да се направи распределба на истите по здравствените домови. На два пункта во Тетово ќе може да се примаат вакцини за имунизација против COVID-19. Едниот ќе биде во здравствениот дом Тетово, а другиот во Монопол. Се ќе зависи од бројката на дистрибуирани вакцини до здравствениот дом, истакна директорот Борислав Јоргатиевски. Доколку е потребно, ќе се постават и дополнителни. Тој додава дека лекарите и сестрите се подготвени за реализација на имунизацијата. Здравствен дом Тетово е спремен и за отварање на рурални пунктови, доколку дојде до масовна вакцинација, значи на граѓаните. Тука имаме спремни пунктови во неколку села. Сето тоа зависи пак од бројот на жители и од потребите. Кадарот е спремен, бидејќи вакцинацијата за COVID ќе се одбива како стандардната вакцинација,
тоа ќе го работат искусни доктори и сестри што го работат тоа со години. Министерството за здравство направи скенирање на капацитетите на здравствениот дом, проверен беше студениот ланец, начинот за чување на вакцини, првично беше изведена обука за вакцинација, беше обуката за вакцината на Pfizer, бидејќи таа се очекуваше прва да пристигне. Со секоја друга вакцина, значи, пак ќе има дополнителна обука според насоките од производителот. И во Тетово вакцина први ќе примат здравствените работници кои се директно изложени на COVID-19. Првичната распределба за лицата, тоест персоналот вработен медицински и во контакт со директен контакт со COVID, Министерството селекцијата ја направи пред месец и половина, значи лицата се одредени, сами се пријавуваат, вакцината е доброволна, без разлика ако лицето, медицинскиот персонал работи со COVID, само одлучува дали ќе ја прими вакцината или не. И тука се подготовките завршени. Вакцинацијата на двата пункта е предвидено да се одвива во прва смена, но во зависност од потребите ќе се воведе и втора. Инаку Тетово е веднаш после Скопскиот регион во однос на бројот на здравствени осигуреници. Има заинтересираност кај граѓаните за вакцинацијата против COVID-19 и тоа е за поздрав, истакна специјалистот по семејна медицина и координатор на матичните лекари од Тетово, доктор Светлана Трифуновска. Додава и дека матичните лекари и примарното здравство воопшто во голема мера се оптоварени во изминатиот период, но целта на лекарите е да дадат придонес во борбата со пандемијата. За поздрав е заинтересираноста кај граѓаните за вакцинација против COVID-19, вели специјалистот по семејна медицина доктор Светлана Трифуновска. Од пред два дена пуштена во употреба е веб страницата на која граѓаните можат онлайн да се пријават, а самиот систем ќе изврши селекција на приоритети, а уврска на матичниот лекар ќе биде да ве извести кога е закажан вашиот термин. Доктор Трифуновска го објаснува целиот процес. Значи, населението може слободно да си се пријави онлайн на вакцинација МК, знаете, едноставен е процесот, со тоа што тој самиот процес, мој термин има специјална софтверска програма што прави тријажа, односно ги форсира први да бидат оние што се најзагрозените од населението да добијат приоритет во вакцинациите. Значи, самиот софтверски систем е така направен и на секој пациент му се закажува одреден термин. Тој термин се гледа кај матичниот доктор и докторот матичен има врска да ви исконтактира, да ви каже на кој пункт имате закажано, во кој ден, колку часот ќе се изврши таа вакцинација, односно имунизација против COVID-19. Како координатор на матичните лекари во Тетово, доктор Трифуновска додава и дека примарното здравство во последниот период е многу оптоварено. Целата организација, водење, значи од почетокот тестирање, од закажувањето на COVID-19, па се до терапија, додека е се на домашно лекување, знаете, преку 90% од пациентите се на домашно лекување, секој дневно по 2-3 пати и повеќе се слушаме со тие пациенти, зависно од тоа какви компликации се јавуваат, потоа ги препраќаме, ги водиме, ги следиме и понатаму. Дури ако се хоспитализирани, имаме контакти со дел од пациентите што им треба било каква помош. Значи, периодот не е стварно, не само што ги водиме ковид пациентите, него и многу обврски од одредени служби прифативме за да пружиме максимална поддршка. Например, некои одредени боледувања, обврски према ортопедски помагала, со службите за хес, со работка имаме постојана настоп, се слушаме, праќаме извештај, значи, на социјалните служби се потрудивме да дадеме максимална поддршка онлайн, значи ги препраќаме документите, се организираме, пазиме на термини, закажуваме термини, има, нема термини. Целиот период е многу стресен за матичниот лекар, не само што сме преоптеретени со работа, туку и целиот стрес. Значи, вие знаете во каква состојба е нашето население, постојано е бомбардирано со информации, ова е нов вирус, непознат вирус, се уште нели се работа на него. И пробавме дури и психолошка поддршка, представуваме не само психолошка поддршка према населението, но да ви кажам наискрено и самите матични лекари меѓу себе си даваме поддршка.
екстремно исклучителен период, ова е напорен за сите нас, но еве, по не знам кој пат да излеземе во пресрет и да помогнеме за имунизацијата, иако, значи, не знам, докторите се преоптеретени, треба да се размисли за нас како примарна фила, треба да се размисли да се вклучиме во системот на наградување. Доктор Трифуновска заклучува дека имунизацијата е најважна во целата ситуација со пандемијата, особено на постарите лица и ризичните групи, со цел заштита од трансмисија на новиот вирус и несакани последици од истиот. Откако им било одбиено барањето за ослободување од плаќање патарина, жителите на Горно Седларце повторпат излегоа на протест. Ги повторија барањата да им бидат издадени годишни картички со кои ќе се намалат давачките, бидејќи тие користат само 3,5 километри од патот, а плаќаат 30 денари. Или да се изгради алтернативен пат. Денес ја блокираа едната лента на автопатот Тетово-Гостивар, а доколку не им бидат исполнети барањата, најавуваат целосна блокада. Да бидеме не да се ослободиме целосно, на пример нас законски ни припаѓа 6 до 8 денари да платиме наплатна рампа. Моментално тоа не го прифаќа тоа решение. Сега друго решение може да е алтернативниот пат, да го асфалтират, да го поправат, за да не биде нас полесно. Денеска протестиравме, го блокиравме патот. Не целосно, ама го блокиравме. За следниот пат, мислам дека ќе го блокираме целосно патот. Имаме поддршка и од другите села што сакат да не се приклучат, да ни помогнат. Моментално, некои ленти се ослободени да пројдат коли, ама за следниот пат, за следниот петок, мислам дека целосно ќе го блокираме автопатот. Јавното предпријатие ни рекува дека не може, тие пратили некој одговор дека само службените коли, брзата помош, против пожарна, полиција се ослободени. За другите граѓани не важат законите, а мислам дека за нас треба да се важи законите, зашто ние за 3,5 километри плаќаме 30 денари. Незадоволни сме зашто некаде у Европа, мислим у Швајцарија, у пример, ти платиш годишно 40 франги за една година. А овде за нас доаѓа да платиме по еден пат, значи да поминаме и да се вратиме, по една година 365 евра. Значи таму тие земат 5000 франги, платат 40 франги на година, а ние за 300 евра плата треба да платиме 365 евра за едно отидење и враќање. А сега со COVID-19 има многу луѓе кои што имаат болни у Тетово, па и у Скопје. Ајде, ќе зборуваме само за Тетово. Па пет пати на ден, најмалку тој треба да иде, да се врати, пошто може мајка, може татко, сестра, све може да му е болен. Нашите барања не беа прифатени. Мие не бараме од нив, зашто патот постоеше за нас од одавно. Мие сме имали пат за деца што уче у школу и сега тај пат не постои више. Мие треба секој пат тука да платиме по 30 динара за 3,5 километри. Тоа е исто грабеж. Одземено патничко моторно возило управувано од лице без возачка дозвола. Украдени пари во црква во Гостиварско Зубовце. Преземени мерки за погрешно паркирани возила. Следуваат деталите од билтенот на СВР Тетово. Во текот на изминатото денонојќие за неносење заштитни маски на вкупно 56 лица, од кои 32 од Тетово и 24 од Гостивар, изготвени им се прекршочни платни налози согласно член 6 од соодветната владина уредба. Вчера полициски службеници лишиле 3 лица, од кои едно од Гостивар и две од Гостиварско Чегране, кои предходно во Гостивар го нарушиле јавниот трети мир со физичка пресметка, при што едниот употребил остар предмет и метален предмет со кој им го оштетил возилото на двете лица од Чегране. Се преземаат мерки за расчистување и документирање на случајот, пошто против нив ќе следуваат соодветни поднесоци.
Вчера 48-годишникот гостиварско Зубовце пријавил дека во периодот помеѓу 9 и 11 овој месец, засега непознати сторители насилно одзеле пари од црквата Света Марена. Увид извршила екипа од оделението за внатрешни работи Гостивар, се расчистува случајот. Вчера околу 11 часот на автопатот Скопје-Тетово, полициски службеници на СВР Тетово времено одзеле патничко моторно возило со тетовски регистерски ознаки, што без возачка дозвола го управувал 20-годишникот Тетовска Горна Лешница, а кое не било регистрирано повеќе од 6 месеца. Се расчистува случајот и против 20-годишникот ќе следуваат поднесоци. Вчера околу 14 часот на улица Маршал Титово Тетово било пронајдено патничко моторно возило со гостиварски регистерски ознаки, собственост на 57-годишникот гостиварско Дебреше, за кое пријавил дека претходната ноќ му било одземено од предсемејната куќа во Дебреше. Извршени увити се расчистува случајот. Во рамките на повеќе месечните активности на Тетовската полициска станица за безбедност на патниот сообраќај за поголем ред и безбедност со паркирањето во градот, вчера биле преземени вкупно 23 мерки. Притоа 14 непрописно, односно погрешно паркирани возила. По санкционирањето биле подигнати од ПАЕК службата. Претежно станува збор за возила паркирани на улиците Илинденска, Маршал Тито и 29 ноември, најмногу во така наречени двојни редови и во зона на крстосници, кои го попречувале нормалното движење на другите учесници во сообраќајот. Вчера исто така вакви активности биле реализирани во Гостивар, каде биле санкционирани и подигнати 5 погрешно паркирани возила во централното градско подрачје. Засилените сообраќајни контроли за непрописно паркирање во Полошкиот регион ќе продолжат и во наредниот период. Младите браќа Виктор и Владимир Петкови од Гостивар се успешни скијачи кои деновиве заминуваат да се надпреваруваат на светското првенство во скијање што се одржува во Италија. Поддршка за настанот добија од гостиварската локална самоуправа. Младите гостиварци Виктор и Владимир ги прават последните подготовки за учество на светското првенство во скијање, кое што годинава се одржува во Италија. Браќата Петкови се успешни скијачи, членови на ски клубот Snow Sport. На светското надпреварување ќе ги измерат силите со елитата во слалом и велеслалом. Од нашиот клуб се Виктор и Владимир ќе учествуваат и во слалом и во велеслалом. Заминуваат во недела. Надпреварите се крајот на неделата, четврток и петок. Имаме учество и на главната трка, на главниот надпревар. Се надеваме дека можеме да дојдеме до добар резултат. Виктор скија веќе 18 години, ова му е трето светско првенство. Првото беше во Сен Мориц, второто беше во Шведска во Аре, ова е трето светско првенство. На Владимир му е прво светско првенство, бидејќи сега наполни 16 години. За настапот на престижното скијачко првенство, Виктор и Владимир добија поддршка од гостиварската локална самоуправа, а денес беа на прием кај градоначалникот Арбен Таравари. Добрите спортисти се амбасадори на својот град, затоа и ние како Општина Гостивар со скромна сума се обидовме да им помогнеме во учеството во овие надпревари. Нормално, ја и посакувам да земаат некоја медаља, меѓутоа не мора и медаља. И ако се пласираат на добро место, и тоа е промоција за нашиот град. Ја би сакал ова порака да стигне кај што помлади луѓе, за да видат и да им бидат како рол модел, да ги следат успесите на вакви добри спортисти. За постариот брат Виктор, ова е трето светско скијачко првенство, додека за Владимир, кој што туку наполни 16 години, прво учество. Нивниот тренер и татко вели дека напорно работат за да го остварат својот сон како успешни скијачи. Значи, со години тренираат. Напорни се тренинзите, многу се специфични, затоа што знаете дека и преку лето треба да се тренира. И тоа може да се направи само на глечери. Така да, многу поразлично од другите спортови. Ако некој треба од дома да стигне до спортската сала за 5 минути, ние треба да испатуваме 1400 километри само за тренинг. Светското првенство во италијанскиот скијачки центар Кортина Дампецо почна пред неколку дена и ќе трае до 21 февруари.
Ви благодарам на вниманието со кое не следевте. Пријатно!